Разговор кој ќе ве натера да застанете и да размислите. Моника неодамна ја изгуби својата мајка. Денови на тишина, болка и лична борба. Но додека тагуваше, социјалните мрежи не мируваа. Осуди, коментари и линч. Никој не знае каква бура носи некој во себе. Никој не знае колку чини една насмевка кога срцето ти е скршено. Контроверзна? Да. Своја? Секогаш. Ке се промени? Никогаш. Или ќе ја прифатите таква каква што е, или нема. Во прекрасниот амбиент на интермецо, вечерва зборуваме без филтри, без страв и без глума. Вечерва Моника Станојкова или Станојкова Стар. Моника, здраво, добре дојде уште еднаш во Хајп. Најпрво би сакала да ти изразам длабоко сочувство поради загубата на твојата мајка и што прифати да гостуваш после краток период. Добро вечер, Марија. Премногу ми е драго што сум повторно гостин во вашата телевизија. Благодарам за сочувството и се надевам дека ќе си поминеме прекрасно на оваа емисија. Пошто ќе ја паметиш твојата мајка? Што е она за што зборувате најчесто во незините последни денови? Па, незините последни денови беа во болница, така да, но сепак јас ќе ја паметам во периодот пред да заврши во тој болнички кревет. Ќе ја памтам по нешто најдобро, ќе ја памтам како борец, како жена која што се бореше до последен здив, жена која што едноставно се даде за нас, жена која што го посвети целиот живот на нас како деца и не знам што друго би кажала, бидејќи се уште и свежа темата, па малку сум ми стегната кога оваа тема во прашање, но тоа е, голема е загубата, секако родител е мајка, но не можеме ние тука ништо да смениме, се бориме, се трудиме да одиме напред, да ја направиме горда едноставно, кога повеќе не е со нас, да биде горда на небото. А знам дека ќе не гледа и ќе не чува од небото како што не чуваше и тука на земјата. Би сакала да те прашам, ако не е тајна, од што боледуваше твојата мајка? Од карцином. Од карцином, кој што беше во последна фаза и ги направивме сите напори, дадовме се од себе, до последен момент се боревме и ние, а се бореше и таа, иако беше премногу слаба за незино тело беше премногу слабо за да издржи таа борба и мене ми е многу криво што мислам криво што таа го тоа свати како нејзина обврска, а не како наша заедничка борба. Сакаше да не заштеди сите од тоа, но сепак ние како семејство се трудевме да бидеме цело време до нејзе. Дали постои нешто што не успеа да го кажеш, а денеска би сакала да го споделиш со неа? Па, секогаш остануваат недокажани нешта, секогаш е малку времето што ќе го поминеме со оние што ги сакаме, со оние што ни значат. Не сум уште спремна ништо да кажам, бидејќи не сакам да имам солзи во ова интервју, но се надевам дека во наредниот период ќе соберам сила да се обратам и само што сакам да кажам, тоа го изјавив и пред 2-3 дена во нашата емисија, дека ќе напишам книга и тоа е нешто што сакам да го посветам на неа и за неа и се што ќе работам ќе биде за незе и срекни сме што ја имавме и толку. Колку е тешко да се биде постојано под око на јавноста во Македонија? Па, како одминува времето е потешко, искрено. На почетокот ми беше интересно, нели се што е ново интересно, на самиот почеток ми беше интересно, ми приеше. Не можам да кажам дека не ми прија популарноста, дека не ми прија кога ќе ми приоѓаат луѓе да се сликаат и се тоа, но понекогаш сакам некоја приватност која што ја немам и во последно време гледам да излегувам по локали кај што нема многу луѓе, кај што не ме препознаваат, каде што нема погледи едноставно, бидејќи сакам тоа кафе да го испијам самата со себе или со некоја пријателка. Многу често инфлуенсерите во денешно време се справуваат со негативни коментари, па би сакала да те прашам како се справуваш ти со негативните коментари и осудите од другите личности? Па, јас сум позната по тоа дека сум намета на негативни коментари, сайбербулинг, да кажам на еден начин, и еве веќе 7 година како сум на, да речем, у тие некои инфлуенсерски води на естрадата и не знам, јас не се справувам, мислам дека тие треба да се справуваат со мене, бидејќи
Јас сум овде кај што сум и тоа не може никој да ми го оспори, без разлика на сите тие негативни коментари. Може би тие негативни коментари ме ојачале. Например, сепак секој индивидуа за себе, не секој не поднесува на исти начин. Јас пак ќе кажам, друго е конструктивна критика, а друго е кога ќе бидат безобразни коментари како што знаат да бидат. Мада јас не бришам коментари. Можам да избришам коментари ако се, пример, спомнува некој од моето семејство, инаку сите коментари кои што се поврзани со мене, тоа веќе се видено од моја страна и мислам дека ги оставам за да видат луѓето со какви луѓе живееме. Јавноста често заборава дека зад профилот стои човек со чувства. Па, не можам тоа да го кажам јасно со оглед на тоа какви коментари и какви морбидни работи се спомнуваат. Мислам дека луѓето ме гледаат само како фигура, како контент креатор, но сепак сум јас како секој обичен човек, имам чувства, имам емоции и порано знаја да ме погодат некои такви коментари, да се запрашам зошто некој што не ме познава, некој што нема испиено едно кафе со мене, може да се осуди да напише таков коментар. Не знам, мислам дека тој некој хејт го имало и ќе го има, но јас пак се надевам дека во некоја иднина нема да биде во таа доза како што е сега, бидејќи јавните личности, посебно инфлуенсерите во Македонија, голем дел се на мета на негативни критики и коментари од луѓе кои што не гледаат подалеку од својот нос. Кој ти е најголемата поддршка кога работите не одат како што треба? Па, семејството, нормално, семејството е тука и кога е тешко и кога е добро. Мислам дека поддршката од најблиските е нешто и најбитно, без разлика секогаш во животот не може да оди како што е планирано, мора некогаш да има сопки, но и самата на себе секогаш се гурам, си давам поддршка и некогаш да паднам, се кревам, знам дека не е 7 мети млеко, некогаш мора да имам и падови и успони, тоа е некој животен процес и мада имам поддршка, можам да кажам, имам добри пријатели, што тоа е богатство во денешно време, е голема реткост. На почетокот немав поддршка, бидејќи пак тоа беше се ново, јас бев и меѓу првите тиктокери, инфлуенсери во Македонија и луѓето што не беа навикнати, луѓето во моја околина, но можам да кажам дека денес еве после 7 години имам огромна поддршка. А кои се тие твои пријатели? Дали се инфлуенсери кои што ти пружаат поддршка? Па, од јавната сцена, мислам, инфлуенсери, имам неколку што се дружам, но повеќето се луѓе што се веќе со мене од уште кога не сум била во овие води, луѓе кои што се и од мојот град и што се јас имам луѓе што се со години тук. Значи јас стварам некој свој круг на луѓе и тие од Штип, имам и тука од Скопје, можам да кажам, веќе 2 години сум овде, имам стекнато некој круг на пријатели и тоа е богатство. Јас сакам да се дружам, сакам да остварувам нови познанства. Во последниот период, по моментите на жалост, не беше активна на социјалните мрежи. По 40 дена од смртта на твојата мајка продолжи со своите објави и постови во твој стил. Насмеана, излезена со другарки, никој ќе рече, нели имаш ни срам ни перде? Што ќе речеш ти, бидејќи имаше многу такви осуди спрема тебе? Па да, имаше, но сепак ова е моја работа, ова е моја примарна работа и мислам дека и сите луѓе кои што ќе доживеат некој таков трагичен настан, мора да се вратат на работа. Сега можеби таа работа е во бутик, во маркет, но сепак мора да се врати на работа, а јас не можам да бидам на камера и стално да плакам, да бидам тажна. Мене тоа ми се случи, па ми се случи. Јас морам да продолжам со животот. Луѓето не знаат какви, да кажам, демони се борат во мене во овој момент. Јас можеби преку ден сум среќна и се тоа, бидејќи јас сум и психички многу ојачена, бидејќи животот не ме мазел и пазел, можам слободно да кажам, и ми има научено да бидам силна, да бидам храбра, но кога ќе се затворам дома навечер, кога ќе сум сама, тогаш ме стигнуваат сите тие работи и луѓето тоа не го гледаат. Луѓето го коментираат само она што го гледаат, но луѓето не гледаат како јас функционирам во моите 4 зида, како ми е на мене да излезам јас, да се смеам цел ден, да го тргнам тој некој настан на страна, за да можам да бидам функционална пред се и за себе, за моето семејство, а и за мојата работа. И колку е тешко сето тоа да го собираш и навечер сето тоа кога ќе излезе е многу полошо. А кажи ми, кој ти даде најмногу поддршка во овој тежок период? Па, имаше доста, не можам да кажам, многу, да кажам, некоја
поддршка од страна и од јавни личности, но пак ќе кажам благодарна сум што имам многу добри пријатели и пријателки кои што беа со мене низ целиот процес уште кога беше жива мајка ми, кога боледуваше, и имав доста поддршка. Имаш и некои луѓе кои што не остана, не можам да кажам дека сите остана, и во вакви ситуации се гледат кои се пријатели, кои остануваат до крај, а кои ќе исчезнат. Затоа мислам дека повеќе не заслужуваат да бидат на мојот список на пријатели. Ајде, Моника, сега да те прашам едно многу интересно прашање. Дали Моника конечно има партнер што е по твоја мерка? Не, Моника е моментално слободна. А дали имаш некој на пик и како изгледа идеалниот партнер за тебе? Па на пик, немам моментално, да ви кажам искрено, немам никој на пик, бидејќи поминав тежок период и не ми е тоа воопшто приоритет. Сега ми треба многу време да се издигнам и да се вратам во нормалната и во реалност, иако јас вака визуелно и физички изгледам како што изгледам. Не е така, има се уште некои работи кои што се борат во мене, некои прашања кои што си ги поставувам после целиот период, бидејќи не е тука период само на загуба, тука е период на боледување, болници, трауми, слики, и тоа е се нешто што ми треба време да го заборавам, така да партнер како партнер моментално не ми е како приоритет, а сега гледам и да се вратам во нормалата на работа. Почнавме исто така со мојот колега и проект. Планирам за некој месец дена да отворам ателје, исто тоа го спомнав кај вас. Тогаш беше почнато, но за жал се прекина ради целата ситуација. И сега имам некои други приоритети, но идеален партнер. Јас сакам партнерот кога е лојален, сакам искрен, сакам амбициозен, човек кој што ќе може да ме прати, човек кој што ќе може да го прати моето темпо, и човек кој што ќе биде тука кога ќе ми биде потребно, и кога ќе е лошо и кога ќе е добро. А сега физички изглед искрено не ми е пресудно, мене ми е многу побитна таа харизма или она нешто кое што никој не може да го опише, што е она нешто кога ќе го видиме, но сепак сите сакаме убав човек покрај себе, нормално. Кои се твоите идеални планови за понатаму? Освен ателието. Па, нема моментално некои други планови, тие се кои што планирам да ги исполнам, мислам да се реализираат во блиска иднина. Еве, проектот е нов кој што го почнавме. За натаму немам некои моментално планови, но јас сум секогаш отворена за нови амбиции, за нови експерименти, така да кога ќе има некоја новост ќе ви известам. Затоа што си сега сама, не си во врска, слободна девојка, дали некојаш си размислувала да се вратиш во реалити шоу? Искрено да. Реалити ми донесе, можам да кажам, и добро во животот, ми донесе и лошо, бидејќи се прекина таа фамозна врска што беше таму, но колку ми донесе лошо, толку ми донесе и добро, можам да кажам. Но сега, како што спомнав, поради новите проекти, што сакам максимално да се посветам, не сакам да ги оставам на пола. Инаку ми беше план да влезам сега од следна сезона, но мислам дека тоа ќе остане за понатаму, бидејќи со ова некои планови кои што ги планирам на долги стази, и мислам дека ако влезнам во било каков проект, било какво реалити, дека сето ова ќе се прекине, а ова ми е некоја визија, некоја желба и некој сон кој што го имам и сакам да го исполнам. Тоа ателе е нешто што го сонувам долго време и конечно имам прилика таа моја креативност да ја покажам на дело во некој мој физички простор, така да мислам дека реалити како реалити ќе почека, но никогаш не е исклучена опција. Што би ги посоветувала оние кои што поминуваат низ тежок период? Па, не знам што би ги посоветувала, бидејќи не знам ја самата што да се посоветувам, тоа е нешто што доаѓа само по себе. Како што кажав и на самиот почеток, секој човек, секој поединец е индивидуа за себе, секој различно ги поднесува тие, да кажам, трагични настани кои што нормално никој не може да остане рамнодушен на сето тоа што се случува, но сепак тоа е нешто што ние не можеме да влијаеме, нешто што не можеме да го сменеме, и ако сите би сакале сите наши да се до нас, сите да се на број, мене ми фали тој дел од мене кој што
кој што веќе никогаш нема да се врати, тој дел од мене што ќе ми фали целиот мој живот. Мајка, како мајка ќе фали и на 30, и на 40, и на 50 години, тоа е ипак една незаменлива фигура. И да се држат, да не потпаѓаат, бидејќи нашите сакани најмалку што сакаат е ние да пропаднеме. Јас верувам во тоа дека има живот после смртта, верувам во тоа дека еден ден сите ќе бидеме заедно и дека се што сме пропуштиле тука ќе го надополниме на небото. Фала ти премногу, Моника. Фала ви на вас, прекрасни сте. Јас сум Моника Станојкова, а вие гледате Хајп Македонија.